Ако за референдумот не биде постигнат цензус, институциите ќе го имаат последниот збор да одлучуваат. Ова е планот Б кој премиерот Зоран Заев го намести помеѓу непоправливо оптимистичките најави, како што ги опиша очекувањата за успешен референдум со подршка од 910.000 граѓани. Ако граѓаните заклучат дека прашањето им е тешко, дека не се доволно информирани, може да одлучат и да останат дома, така? Без разлика на политичките партии, што знам дека ова овој пат не е дозволиво. Во таков случај, тие пренесуват одлуката на институциите. И тоа го кажувам така, заради тоа што со сите правници, со сите релевантни фактори во државата, со сите што го толкуваат и уставот и законите, тоа всушност значи така. Опција има да се гласа за и да се гласа против. Но опција дали да излеземе или не, нема. Треба да излеземе ако сме вистински патриоти, ако си ја сакаме Македонија. Заев е уверен дека опозицијата нема да даде задачи за бојкот на референдумот, па дури ни тајно да го информира членството за таква одлука. Премиерот испрати апел до граѓаните сериозно да го сватат учеството во референдумот. Едно е јасно, ВМРО-ДПМН тоа го зборуваше на лидерските средби, тоа го кажува јавно, на секаде немаат намера да повикат на бојкот и јас верувам дека нема да го направат тоа, прво заради државата, после секако и заради нив. Знаеш што значи да се повика на бојкот за прашање во кое што преку 10-15 години ВМРО-ДПМН е прв од политичките партии што се залага, тоа е референдумот. Доколку референдумот не успе, првиот човек на парламентот не ја отфрла можноста собранието да го продолжи спроведувањето на договорот со Грција. Во зависност од секаква можна варијанта, остане просто да биде оставена вратата на процесот за да може да се проследи и во понатамошниот тек на постапката. Во тој контекст, ниеда сериозна институција не може да постава бариери кои после нема да може да ги надмине и во тој контекст мислам дека и тоа е во ред така. Одлуката за распишување на референдумот веќе е објавена во Службен весник. Џафери најави дека ќе почека да заврши референдумот, а потоа ќе го испрати законот за ратификација на договорот во Службен весник без подпис на председателот Ѓорги Иванов. На 30 септември граѓаните треба да се изјаснат дали се за ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот меѓу Република Македонија и Република Грција. Ако излезат 910.000 граѓани, мнозинството треба да гласа за успешен референдум.